Крај брегот на Охридското езеро, во времето на локалните македонски велможи и црковни великодостојници, цутеше уметничката активност. И покрај тоа што новите ктитори не можеа да нарачуваат градби и сликарски декорации од монументален вид, зографите и градителите успеваа и во мали димензии да остварат значајни дела. На старите култни места околу езерото, на темелите на древните светилишта или кред зидовите на веќе подигнатите споменици, никнуваа мали храмови. Новите ктитори произлегуваа од граѓанските кругови, од редовите на свештенството. Тие често беа болјари или анонимни монаси. Нивната социјална структура наметна промени во декоративниот систем на стикарството, па и во уметничките сваќања на мајсторите. Еден од најмаркантните сликарски споменици од средината на 14-тиот век е црквата Заум, одсечена од комуникациите, заборавена дури и во научните истражувања. Црквата Заум му е посветена на чудотворниот култ на Богородица Заумска, икона која денес не е зачувана, а била подигната како ктиторско дело на еден болјар и еден висок прелат во 1361 година. Првиот ктитор, кесарот Гргур, најверојатно бил наместник на западниот брег на Охридското езеро, меѓу Свети Наум и Девол, инаку старословенско светилиште, сега мртов град близу до југословенско-албанската граница. Кесарот Гргур ја порачал архитектурата на храмот, која има стројна крстообразна форма со висока купола и трем или припрата, која одамна е срушена. Другиот ктитор е Григорий, поглавар на Деволската епископија и заменик на Охридскиот поглавар, високодостојник кој повеќе од 20 години, независно од политичките промени, останал влијателен фактор во југозападна Македонија. За жал, портретот на овој ктитор и мецена не е зачуван во Заум и во Охридските цркви, меѓу кои исто така има и негови порачки. И покрај тоа што заумскиот живопис е многу оштетен, преостанатите делови и денес представуваат извонреден придонес кон запознавањето на уметничкиот живот пред и по 1361 година. Од некогашните 7 циклуси и повеќе од 100 ликови, зачуваните фрагменти покажуваат дека заумските уметници припаѓаа кон новата експресивна струја во византиската и македонската уметност од средината на 14-тиот век. Тие меѓу првите му пришле на новиот правец, чии принципи ги усвоиле во една од византиските метрополи, најверојатно во Солун. Овие зографи ги напуштаат класицистичките пропорции, ги издолжуваат и ги деформираат ликовите и пристапуваат кон синтетичко вообликување на формите за да се постигне лапидарен израз. Дека на уметникот што е сликал првата зона му биле познати охридските ликовни традиции, покажува фактот што тој меѓу насликаните ликови на јужниот ѕид ги поставил и фигурите на Климент и Наум Охридски, чија глава, за жал, веќе не е зачувана. Бидејќи храмот бил наменет за изолирани испосници монаси,
ктиторот Григорий Деволски ги порачал и експресивните ликови на пустиножителите Онуфри и Антонии, кои се основачи на монашкиот и пустиножителскиот живот во старохристијанскиот период. Меѓу ликовите од првата зона е и Ана Млекопитателница, со малата Марија на незината дојка, насликана со примена на неколку реалистички детали, без идеализирање. Лицето и дојката на Ана се пластични, со сочен инкарнат и извонредна моделација, меѓу најубавите од овој иконографски вид во византиската уметност. Зографите кои созреаа околу 1360 година во Охридските работилници, пред се во ателјето на Јован Теоријан, веќе ги преземаа главните порачки во архиепископскиот центар. Од својот учител, тие ги презедоа композиционно-колористичките основи, но во нив внесоа немир, екстаза и патос, многу повеќе од зографите во Заумската црква. Ним им беше доверено сликањето на Тремот и параклисите околу црквата Свети Климент, Перив Лепта, а еден од ктиторите на овој голем потфат беше и веќе спомнатиот ктитор Григорий Деволски, инаку настојник на големите имоти на овој угледен манастир. Во 1365 година беше завршена декорацијата на Тремот, каде што е насликан и огромниот поетски циклус од 24 сцени, наречен Акатист, исполнет со изворни поетски метафори од средновековната литература, кои мајсторите мораат да ги вообличат во ликовни композиции. Thank you.
Григоријевиот параклис, северно од олтарот на Климентовата црква, го декорираа двајца мајстори со сосема спротивни ликовни погледи. Мајсторот на долните зони е представник на монашката концепција. Тој гради тешки и помалку карикирани ликови, со нагласени веѓи, образи и носеви, но со румен инкарнат на лицата. Во горните зони веќе се јавува еден од теоријановите ученици, кој го презема декорирањето на големите празници и фигурите на сводот од параклисот со сведени форми, геометриски површини, извонредни односи, низ кои се напуштаат илустративноста и наративното набројување, детали што го обтоваруваат ликовниот јазик. Од истите мајстори се и постарите фрески во црквата Света Богородица Болничка, кои подоцна беа покриени со малтер и помлад живопис. Во овој сликарски ансамбл се распознава раката на најголемиот зограф од теоријановите ученици, идниот прв сликар на Марковиот манастир крај Скопје. Црквата Мал Свети Климент во така наречената болничка енорија, близу до долната градска порта, се уште го чува стариот зиден украс на источната, јужната и западната страна. Црквата е подигната во 1378 година од еден градски свештеник, Јереот Стефан, непоследно пред воспоставувањето дефинитивна турска власт во градот. Како што се кажува во ктиторскиот надпис, тогаш во Охрид владел локалниот велмож, великиот жупан Андреа Гропа, роднина на крал Марко. Фреските на оваа црква се дело на охридски мајстори, кои се задржале во градот дури и во годините на силни миграциони бранови кон север, во се уште слободните краишта со богати ктитори и мецени. Сепак, живописот укажува на солидното мајсторско ниво. Ликовите на архиереите ја следат структурата на волуменозните глави од почетоците на палеологовската ренесанса, барајки ги нејзините изворишта во раните дела на Михаил и Евтихиј. По должината на наосот се насликани портретите на домашните култови Климент и Наум Охридски, на популарниот епископ Никола, а исто така и на свети Ахилии од Лариса. Овој архиерей се појавува во Охридските цркви под непоседно влијание на неговиот преспански култ,
то есть на Самуиловата катедрала, што му беше посветена по пренесувањето на неговите коски од Лариса во 986 година. На западниот зид на малиот храм, крај композицијата «Влегувањето во Ерусалим», е насликано успението на Богородица со изворедно интересниот детаљ на Христос, кој ја држи крилатата душа на Богородица по принципот на античката традиција, според која душата како крилат гений лета кон небото. Околу 1400 година или нешто подоцна, во условите на османлиската власт, но и на конфесионалната трпеливост, е подигната црквата Свети Константин и Елена, како една од поголемите христијански градби кон крајот на средновековниот период. Формата на храмот е необична. Над издолжениот брод е поставен друг попречен брод, што е засводен со полуоблица. Во тоа време градителската работилница, што ја подигна црквата Свети Константин и Елена, подигаше цркви од овој вид и во другите краишта на градот, решавајќи ја сводната конструкција без купола, но со статичка сигурност. Керамопластичкиот декор на фасадите, од покриво до темелите, е сосема во духот на средновековната македонска традиција. Покажувајќи го целото богатство на форми и декоративни можности, познати од претходниот период на уметничкиот процуд во 13-тиот и 14-тиот век. Споменикот на Константин и Елена е зидан во три фази. По подигањето на основниот храм е дозидан параклис од јужната страна, а потоа е оформен јужен трем во кој се наоѓаат фрески работени 50-тина години подоцна. Храмот е подигнат како семејна задужбина на великиот духовник на градот Охрид, јеромонахот Партенин. Држејќи го моделот на црквата во своји раце, тој стои пред Христа, молејки за простување на гревовите, во сообразно со верувањето на средновековниот човек. Пред него е насликан рано умрениот син Михаил, по чија смрт ктиторот веројатно се замонашил. Портретирана е и мајка му на Партенин, презвитера Марија, која настапува зад него со молитвено подигнати раце. Нивните портрети се изведени со условен реализам, бидејќи мајсторот настојувал да ги фиксира што поверно нивните физиономски карактеристики. Црквата на Партенин ги има сите белези на семеен храм, а неговиот имотен завет е запишан во три колони долг текст над самата врата, каде што се набројуваат движни и недвижни блага што ги подарил на храмот. Тоа е всушност и првиот познат катастарски документ од средновековната историја на Охрид со многу спомнати топоними од регионот на Охридското езеро. За истражувачите на средновековниот живопис, фреските на црквата Свети Константин и Елена се покажаа како сложена енигма.
Тие идеи се датираат многу различно од крајот на 14-тиот до крајот на 15-тиот век. Во ликовите на истакнатите монаси Евтими и Антони, како и кај другите ликови од долната зона, има многу морфолошки особености од класичниот живопис на зрелата палеологовска ренесанса. Тие се со јадри форми, пластични, со нагласени јаболчници, исполнети со израз и сила. Во високите зони, каде што се насликнени сцените на големите празници и Христовите страдања, и покрај одгласите на класичниот живопис, се појавуваат и новите елементи во стилизацијата, што ќе настапат во завршната фаза на византиската уметност. Површините се геометризирани и уедначени. Ликовите имаат црвен инкарнат, а циклусите се преоптоварени со патос и интензивна осветленост. На врвот на попречниот брод е насликана необичната композиција на божествената литургија, во која ангелите служат како свештеници, а на незината највисока точка стојат три круга со представите на светите тројца, вообличени по принципите на православната догма. Но треба да се подсети дека тоа е време на Фирентинската унија, светски собор за помирување меѓу православните и католиците, што заврши без успех, а покрај другото и со бойкотот на Охридската архиепископија и незините високи прелати. Затоа, овде, во литургиски контекст, на нагледен начин се илустрирани православните сваќања за светите дарови по ритуалот на Великиот вход, прашање што беше предмет на ожесточени полемики меѓу источните и западните богослови. Во јужниот параклис, мајсторот од истата работилница настојувал да ги пренесе композиционите шеми на фреските од главниот храм. Во овој скромен простор, тој насликал повеќе жени светителки, веројатно затоа што ктиторот на ова одделение била најверојатно презвитера Марија, мајката на охридскиот духовник Партени. Бидејќи црквата била замислена како семеен параклис и гробница. Во јужниот рем се насликани портретите на Партениевите наследници се до крајот на 15-тиот век, како некој вид хоризонтално генеалошко стебло, сосема во духот на уметничките сваќања од тоа време. По подигањето на храмот на христијанските цареви Константин и Елена, истата зографска и градителска работилница ги преземе работите во црквата Света Богородица Болничка. Стариот мал едноброден манастир во горниот дел бил урнат, а црквата добила попречен брод и ново фреско сликарство. Со дејноста на оваа сликарска и градителска работилница во Охрид, полека гаснеа импулсите на високиот стил кој произлегуваше од средновековната уметност. Во тоа време исчезнуваа представниците на болјарскиот слој, христијанските господари и властелини.
Во кругот на архиепископијата непрестајно се подготвуваа планови за отпор против османлиската власт. Во тие години, како да престане изградбата на сакрални споменици во градот. Но затоа кон средината на 15-тиот век, во сите пунктови на езерското крајбрежје, селските и монашките заедници подигаа своји споменици со особини на ново ликовно движење.